Денеска ни е посебно драго што имавме посета од страна на претседателот на владата, каде што имавме прилика и можност да размениме мислења околу соработката идна, нели, на ниво на влада и Црвен крст. Во присуство на волонтери и дел од вработените на организацијата, ни се укажа можноста да ги презентираме сите досегашни наши достигнувања, наши активности, но секако имавме прилика и можност да ги договориме и следните активности. Посебна чест ни причини можноста на претседателот на владата да му го врачиме највисокото признание на Црвениот крст, тоа е медал на организацијата, која се доделува на лица за посебни заслуги со придонес во развојот на организацијата на Црвениот крст. Секако ни е задоволство исто така што претседателот на владата прифати денеска да биде волонтер на организацијата, односно потпиша пристапница, но секако потпиша пристапница и за членство во организацијата. Тоа е доказ дека нашата работа е признаена, е почитувана и секако дека луѓе како што е премиерот, кога сака да пристапуваат, значи мотивација за сите останати, нели, тоа да го направат доколку не го направиле. Секако дека основна тема беше програмата за унапредување на соработката помеѓу Црвениот крст и владата на темата на обезбедување хуманитарна помош и резерви во случај на катастрофи. Заедно дојдовме до заклучок дека тој сегмент, тој ланец во системот за кризен менаџмент ни претставуваше една празнина досега во нашето делување и секако дека со еден ваков договор, една ваква програма која денеска ја договоривме, ќе се надополни таа празнина и секако дека во идните ситуации кога ќе се случуваат катастрофи како неодамна што ги имавме, ќе бидеме во можност и прилика да бидеме уште поуспешни во нашите интервенции. Вратите на Црвениот крст се отворени за сите. Ние сме тука за сите што сакаат да волонтираат, што сакаат дел од слободното време да го вложат во организацијата на Црвениот крст, но секако сите ние заедно пред се постоиме за луѓето кои имаат потреба од наша помош, кои имаат потреба од наше присуство. Јас ви благодарам уште еднаш за сета поддршка што ни ја давате во нашата работа и се надевам дека Црвениот крст ќе продолжи понатака да исполнува својата улога на помагател на властите во смисла на пополнување на празнините на одредени политики, не само на оваа власт, него генерално на сите власти кои и претходно биле, но и во иднина ќе дојдат. Така да, Црвениот крст е тука за луѓето пред се и понатака, водени од тој мотив, ќе продолжиме да се движиме и да работиме.